На 3.10.2024 година, околу 21:40 часот, во СВР Куманово било пријавено дека на магистрален пат Куманово – Крива Паланка, во населба Карпош Куманово, се случила сообраќајна незгода помеѓу патничко моторно возило БМВ со албански национални ознаки, управувано од ИБ 37 од Скопје, и мотоцикл Ямаха, управувано од малолетник од Куманово. Во незгодата од здобиените повреди на местото починал 15-годишен сопатник на мотоциклот од Куманово, а смрт констатирал лекар од итна медицинска помош, додека 16-годишниот возач на мотоциклот се здобил со тешки телесни повреди констатирани во болница во Куманово. Увид на место на несреќата извршиле екипа од СВР Куманово и јавен обвинител, по чија наредба телото на починатиот било дадено на обдукција, возачот на патничкото возило бил лишен од слобода, а возилото и мотоциклот биле предадени на вонреден технички преглед.